Попладна во Скопје ни се пожалија дека се шират чати смрдеа која најмногу се чувствувала во центар и во Карпош. Зашто станува збор, во живо известува Дејан Трајковски. Дејан, каква е состојбата во моментов и има ли информација за изворот на загадувањето на воздухот? Так, еве, ние се наоѓаме на Скопското кале, може да се каже дека и понатаму се чувствува некоја миризба, но не е толку интензивна, секако може би тоа може да се препиши на тоа што веќе некое време сме надвор, па веќе навикнавме, а инаку и долж котлината, кога ќе се погледне, се забележува и одреден чад, но битно е да се знае дека истиот не е од пожар во околината на Скопје, туку станува збор за ветер кој што го доноси чадот од запад на Македонија, односно од пожарот кој што е кај резерватот Јасен. Инаку утринава се одржи координација на главниот кризен штаб, каде учествуваше и офицерката за врски на ЕУ механизмот за цивилна заштита Клер Ковалецки, каде беше одредено кои воздухоплови на кои места ќе дејствуваат поради бројните жаришта кои што ги има во земјава, како што и се воспостави целосна координација за постапувањето на терен. Директорот на Центарот за управување со кризи Ангелов по состанокот кажа дека земјава не памети толку голем број на пожари, толку интензивни, воедно и посочи, бидејќи сега пред нас е и празник, продолжен викенд, до граѓаните кои што ќе одат на излетничките места да не палат скари, а и оние воедно кои што ќе одат и само на прошетка во планина, да бидат максимално внимателни, бидејќи мало невнимание на овие високи температури може да доведе до сериозни пожари и до катастрофални последици. Предлагам тука да слушнеме што порача Ангелов. Карактеристично е тоа што во текот на месец јули на територијата на државата имавме вкупно 765 пожари на отворено, од кои што добар дел беа и шумски пожари. Апелирам до сите граѓани во текот на утрешниот празничен ден да бидат исклучително внимателни, особено доколку се движат во природа, за да не предизвикат пожар кој што може да заврши со катастрофални последици. Овие тешки пожари, најтешки од осамостојувањето на државата, а верувам и пред тоа, бидејќи ваков обем и динамика на пожари досега никогаш сме немале. Дејан, и денеска горат повеќе пожари во Источна Македонија. Најкритично знаеме дека вчера беше кај Пехчево. Каква е ситуацијата таму денеска? Така, според последните информации кои што ги имам, се дека активни се 12 пожари, како што напомена, најсериозна е се уште ситуацијата кај Пехчево, но не е алармантна. Градоначалникот посочи дека целиот ден се на терен, но од топлото време во целата работа дел од пожарите ги гасат, но поради топлото време истите од време на време се активираат и се создаваат нови жаришта, но добрата вест е тоа што тој посочи дека во текот на денот и ноќта, доколку продолжи истото темпо на работа и немаат проблеми од ветрот, дека е можно целосно да бидат локализирани. Во моментов таму не делуваат воздухоплови, како што тој ни посочи, рече дека имаат доволно луѓе на терен, иако дел од мештаните и доброволците кои што со денови учествуваа во пожарите се повлекле поради истоштеност, па предлагам повеќе за ситуацијата околу Пехчево да слушнеме од неговата изјава за Канал 5. До пред некој време имавме, може би не целосна контрола, но имавме контрола над критични точки. Но еве сега пред пола саат имаме дојава за појава уште на три нови жаришта, каде моментално луѓето се на терен и се обидуваат да го стават под контрола. Преска во претходното интервју ви кажав дека проблематичен период ќе ни биде од 10 до 6-7 часот попладне. Еве тоа се остварува и мислам дека со текот на ноќта ќе ги локализираме и ќе ги ставиме под контрола овие критични точки. Денес немаме воздухоплови на теренот на Пехчево. Ќе се обидеме ако можеме да го локализираме, ако имаме потреба ќе бараме помош од воздухоплови. Так, во меѓувреме Црвениот крст отвори линија за донации преку двата оператори во земјава, каде што граѓаните со еден повик ќе можат да донираат 100 денари за оние граѓани кои што претрпеа штета при пожарите, бидејќи изгореа многу куќи. Бројот за донации е 143.400, со еден повик може да се донира 100 денари. И само за крај уште една сервисна информација од она што го забележавме, веќе Скопје пополека почнува да се празни, граѓаните се упатуваат кон туристички
туристичките центри, излетничките места, па така и се создава гужва на патиштата. На патерините помеѓу Скопје и Охрид знае да се чека и до половина час. Бубе. Дејан, ти благодарам за вклучувањето во централното издание на вестите.